Почитувани, поради неспособноста, неодговорното и недомаќинско работење на Даниела Арсовска и ВМРО-ДПМНЕ, град Скопје е со блокирана сметка и е пред банкрот. За само една и пол година, од плус 13 милиони евра и годишен буџет од околу 100 милиони евра, денес Скопје, предводено од Арсовска и ВМРО-ДПМНЕ, тоне во долгови. Притоа, за овој временски период не е реализиран ниту еден капитален проект, а не се довршени ниту проектите што беа наследени. Оттаму логично се поставува прашањето каде завршиле стотици милиони евра пари на граѓаните. Колку Арсовска и ВМРО-ДПМНЕ се неспособни, говори и рекордно ниската наплата на данок на имот од само 25%. Почитувани, Арсовска со години управуваше со спортската сала Расадник, за на крајот да ја остави во долгови, во целосно руинирана состојба. Година и половина од доаѓањето на функцијата што ја извршува, истото го прави и со градот Скопје. Нови проекти нема, нема решенија, но затоа има милионски долгови, јавен превоз во колапс, нефункционални градски претпријатија и катастрофални лоши услуги за граѓаните. Толку од менаџерските способности на Арсовска, кандидатката на ВМРО-ДПМНЕ и шпицниот градоначалник Мицкоски. СДСМ во понеделник ќе побара седница на Советот на град Скопје со единствена точка на дневен ред, актуелна финансиска состојба во градот. Ви благодарам.